Наместо дебата за конкретни планови за економски проекти, пратениците на власт и опозицијата продолжуваат меѓусебно да се нападјаат и обвинуваат кој подобро ја водел државата, нетранспарентно трошење на јавните пари, работење без никаква стратегија, политики кои се против интересот на граѓаните, богатење на политички елити на сметка на граѓаните, се само дел од преписките кои можат да се слушнат од Собраницката говорница. Да покажете дека не се работи за претходно договорени проекти во соработка и координација со кумот Зоран Ставрески. Затоа што почитувани колеги во сите општини живеат, условно кажано, и наши, и ваши. По патиштата кои ќе се изградат, ќе се движат и ваши, и наши. Кон тоа, ние ќе направиме јасна разлика во работата и во неработењето на Социјалдемократскиот сојуз со ДУИ и во никој случај, како што вие велите, нема да ги делиме ниту луѓето, ниту општините, ниту бизнес секторот на наши и ваши. Единствено ќе правиме разлика во тоа што ќе имаме работници и ќе има одговорност за оние кои што портфолиле во работењето. Задолжувањето на државата е тема која редовно опозицијата напаѓа, а власта се брани дека зема кредити за подобрување на актуелните состојби. Економистите од Институтот за економски анализи Finance Think сметаат дека најавите за продлабочување на буџетскиот дефицит е сериозен аларм за македонската економија и од Finance Think анализираат за предлог ребалансот на буџетот. Воспоставување на специјална економска соработка со Унгарија, оној фамозен кредит од 500 милиони евра кој го зијаме со камато 3,25. Па никоја банка во Македонија и надвор во Европа до сега не ни дала поевтина камата. Денес стои пред нас еден документ кој што не ветува дека владата ќе води грижа за потребите на граѓаните, и то, иако тоа го ветуваше во секоја втора реченица во предизборната кампања која што беше само пред некој месец. Со ребалансот се предвидува да се обезбедат 300 милиони евра за повисоки пензии, за проекти на локално ниво, за капитални проекти, но и за новите министерства. Денеска е трет ден од расправата за ребалансот на буџетот, а според очекувањата тој треба да биде усвоен кон крајот на првата недела од август. За надополнување, пратениците имаат предложено 58 амандмани.